Кочанските граѓани читаат и ја сакаат книгата. Таков е заклучокот на вработените во библиотеката Искра по сумирањето на бројот на продадени книги и интересот на овогодишниот осми саем на книгата во Кочани. Во текот на седумте дена додека траеше саемот, имаше континуирана посета на сите штандови со оглед на тоа дека годинава саемот беше со зголемен број издавачки куќи, вкупно 15, а со тоа и на проширен простор во библиотеката и поголема понуда на наслови и книги. Имаше и групна посета од вкупно 47 оделенија од кочанските училишта, или околу 1000 ученици. Саемот го посетиле и учениците од основните училишта од Чешиново, Спанчево и Соколарци. На задоволство на вработените во библиотеката, на овогодишниот саем се продадени околу 1300 книги. Можам да кажам дека една третина од книгите е продадена и по констатацијата на самите издавачи, може исто така да се каже дека Кочани е град кој што доаѓа веднаш после Скопскиот саем, меѓународниот саем на книга, најголем во нашата република, што значи многу подобро и со повеќе книги настапивме и од саемот на книга во Битола и од саемот на книга во Штип. Најголем интерес граѓаните покажале за белетристиката, психолошките книги, а како алва се продавале прирачниците со совети од типот на „Како до подобар живот“, „Поголем успех“ и прирачниците за подобрување на здравјето. Интерес имаше за секаков вид литература, во зависност од, нормално, од вкусот на граѓаните. Си доаѓа луѓе кои што сака, се интересираа само за литература од областа на историјата или за психолошка литература, можеби нешто повеќе имаше продадено од белетристиката, од овие најпродаваните светски бестселери. Продажба исто имаше и на лектирни изданија, на детска белетристика, што значи интерес за целокупната литература. Најпродавани книги и најпосетен годинава бил штандот на издавачката куќа Ѓурѓа, која на овогодишниот саем ја спушти цената и сите книги ги продаваше по единствена цена од 100 денари. Интерес, додава Анастасова, имало и за книгите од издавачките куќи Феникс, Топер и Мартина. Иако интересот бил голем и за другите издавачки куќи, сепак интересни и нови наслови останале непродадени заради високите цени кои се движеа и до 500 денари за книга. Висока цена на книгите годинава држеше Матица Македонска. Од библиотеката информираат дека ќе прават нарачка на новите наслови што се нудеа на овогодишниот саем од сите издавачки куќи и наскоро ќе бидат достапни на читателите.